македонската јавност вчера сведочеше за непотизам од огромни размери какви што не се паметат во нашата држава. После изнесените информации низ медиумите за наводно вработување на синот и братот на претеничката Мира Стојчевска, низ интернет порталите протече информација за наводно вработување и на незиното куче. Со задоволство за целата јавност, денес тука до нас успеавме да го донесеме Джеки Стојчевски, кучето за кое вчера на големо се пишуваше низ интернет просторот. Како што може да забравите, станува збор за ултра паметно куче, добро ухрането од дебели патни трошоци, спремно да даде својот придонес во општеството. Прашуваме, дали кучето Джеки, како единствен подобен кандидат, пријавен во гласот преку Агенција за вработување, кој ги има примерно сите вакцини, куче кое има покажано одлична физичка спремност, дисциплина и кое успешно ги реши сите тестови со невисоко бодување е примерно во граничната полиција. Или пак за истото е најдена работа во некоја друга државна институција. Очиглено покрај децата на функционерите од редовите на СДС кои ги преплавија институциите и нивните миленици заслужуваат чесно да си го заработат своето парче леп. Тезгаджиите, пензионерите, занечиите и сите останати ќе мора да го почекаат малку доаѓањето на животот кој го ветуваа во изборната кампања.